Поради врнежиот снег, воведена е забрана за движење на тешки товарни возила на патниот правец Гостивар Кичево преку планинскиот премин Стража, како и на патниот правец Маврово Дебар. АМСМ препорачува внимателно возење. Македонската православна црква апелира денеска да не се палат бадникови и огнови, а собраните дрва да се донираат на социјално загрозени семејства. Премиерот на Србија Александар Вучич изјави дека обвинителството има бројни докази против Рамуш Харадинаи и побара негова екстрадиција од Франција. Пронешниот хашки затвореник и председател на Алијансата за единината на Косово беше уапсен вчера во Франција по потедница од Србија. Од суштинско значење за глобалната стабилност е да се релаксираат односите меѓу Москва и Вашингтон, изјави директорот на ЦИА Џон Бренан. Тој предупреди дека Русија превзема бројни акции за да ги разнише демократските принципи во многу држави. Thank you.